Најголема возбуда на штандот на КТМ предизвика ѕверскиот 990 Дюк, кој мотозаедницата желно го посакуваше цели две години. Чекањето сепак се исплатеше. Основата за убедливите карактеристики ја даваат огнената моќ на унапредениот агрегат од 947 кубни сантиметри, кој неговите 123 коњски сили го прават најсилниот КТМ со мотор под 1 литар во историјата. Изобилството високотехнолошки решенија ги предводат петте режими на возење, а впечатливоста во остварувањето на перформансите за кои австриците велат дека се фантастични, лесната рамка и острото ослонување. За кулминација на задоволството ќе се погрижат бројните можности за персонализација според сопствените афинитети. Блага доза ажурирање доби и малиот 390 Adventure, кој сега има подесливо ослонување и поживописни колорни шеми, додека агрегатот, менувачот и рамката останаа исти.